Почитувани, по ослободителната пресуда за Никола Груевски, враќањето на криминалниот имот Белата палата, сега е ослободен и Драган Павловиќ Латас. Обвинителството се откажа од обвинението против него. Судот побарал ново супервештачење, пошто износот на наводното даночно затојување бил намален. Провидно. Ова, почитувани, е уште еден јасен доказ дека Христијан Мицкоски директно управува со обвинителството и со правосудството. Нема правда, има контролирано судство, алатка во рацете на Мицкоски. А Латас му е многу важен на Мицкоски. Над 40% од медиумите во сопственост на Орбан кои работат за ВМРО во Македонија се под негова диригентска палка. Фарми на тролови, сестрински бот платформи од СНС, оркестрирани кампањи на социјалните мрежи, тој, почитувани, е нивниот медиумски шеф за напади врз СДСМ, врз неистомислениците во одбрана на криминалната власт. Кога станува збор за луѓе блиски до ВМРО или до самиот Мицкоски, обвиненијата исчезнуваат, постапките се распаѓаат, а пресудите се претвораат во амнестии. Кога пак станува збор за политички неистомисленици, критичари или противници на власта, е тогаш обвинителството е експресно и ревносно во спроведувањето политички прогон. Ова е токму она што го спречува европскиот пат на Македонија. Наместо независна институција што ја штити државата од криминал, имаме обвинителство кое што работи по нарачка да го штити режимот и неговите луѓе. Додека Мицкоски одлучува кој ќе биде гонет, а кој ќе биде заштитен, државата не може да напредува. Ова, почитувани, не е правна држава. Ова е систем во кој Мицкоски одлучува кој е над законот. Ви благодарам.